Ljupčo Petrovski, кој е долгогодишен член на киноклубот Студио Милтон Манаки, е добитник на наградата Мајстор на аматерскиот филм. Успесите на Петровски започна уште во 2005 година со добиената награда на Државниот фестивал во Скопје, а тој досега има добиено над 15 награди за неговите преку 40 филмови на фестивалите во државата и во странство. Самото име, самото звање дека на аматерскиот филм, што значи дека аматери, може би кај нас поинако се сваќа, но аматер е влюбеник во филмот. И ние тоа го работиме како еден вид хоби, но и љубов, и да остане едно сведоштво од нас, например, не мора сето тоа да биде комерцијализирано, па секој да се нафати дека, еве, јас ќе снимам филмови, ќе правам пари. Тоа не е решение, не е ни поттикот мој, но љубовта кон тоа, кога некој човек ќе се завземи да работи оваа работа, ова творештво, има други перцепции после на самиот живот. Мајстор на аматерскиот филм е едно од најпрестижните признанија во филмскиот аматеризам, а со ова звање, Петровски може да биде член на жири на сите меѓународни фестивали. Ако би зборувале за ова признание, за нас како клуб значи многу, затоа што ова е прво признание од овој ранг, доделено во Битола, покрај многуте признанија кои што се додели на наши филмски аматери, но Ljupčo е меѓу шесте мајстори на аматерскиот филм во нашата држава. Киноклубот Студио Милтон Манаки веќе ги започна подготовките за традиционалниот фестивал на аматерски филмови Камера 300, кој се одржува кон крајот на месец октомври. Активностите не престануваат, ние филмови испраќаме секаде, каде што ќе добиваме покани и онаму каде што имаме сознание дека постојат фестивали од категоријата која што ние како клуб сме единствени кои што ја негуваме документарната категорија, и нашите фестивали на вистина, односно нашите филмови на вистина се ценети и добиваат високи признанија, а пред се тука секако предначи нашиот сега мајстор Ljupčo Petrovski. Месецов заврши активностите со филмската школа на киноклубот, а како резултат на истата, изработените филмови веќе беа испратени на неколку фестивали во Македонија и соседна Бугарија.